Повторно, господинот Спасовски влезе во една исклучиво политичка приказна, прекршувајќи го законот за влада, во кој децидно се вели дека министерот за внатрешни работи, дополнителниот заменик министер еднакво и рамноправно учествуваат во спроведување на активностите во министерството. Тој се обиде на еден вулгарен начин да ме избегне во оваа процедура. Самиот говор на Спасовски беше насочен кон политизација на настанот. Како министер за внатрешни работи се обиде да поентира на крајно политички незасновани ставови, тврдејќи дека полицијата е корумпирана, дека тој ќе ја чистел од криминалци, еден таков говор дека државата се наоѓа, нели, на амбисот од пропаста, и еден таков дефетистички говор на министер за внатрешни работи во привремена влада која треба да спроведе избори и пред кандидати за полициски службеници кои денеска стапуваат на служба, претставува во најмала рака загрозување на безбедноста на државата, а секако големо нарушување на угледот на министерството.